проектот «Дигитални технологии и автоматизација во текстилната индустријата за облека», финансиран од регионалниот челендж фонд, Институтот за текстилно инженерство при Технолошко-металуршкиот факултет во Скопје, Универзитет Св. Кирил и Методи, заедно со компаниите Textile Solution, MOTIV Plus и ARTEKS, ќе формираат новата програма за кооперативен тренинг на невработени луѓе и луѓе вработени во текстилната индустрија на кои им е потребна преквалификација за добивање вештини и знаења за новите работни места кои се бараат во оваа индустрија. Во рамките на овој проект, Технолошко-металуршкиот факултет ќе добие тренинг центар за текстилна извонредност, единствен од овој тип во Република Северна Македонија. Учење од анализата на UNDP за вештините за измината во текстилната индустрија, овој тренинг центар ќе има автоматски положувачна ткенинг, автоматски катер, софтвер за 2D и 3D моделирање, автоматски ситопечатач, дигитален принтер, робот за доработка на облека, автоматска линија за бојење и доработка на текстил и автоматски апарат за прење. Веруваме дека со овој проект Технолошко-металуршкиот факултет ќе остане силен партнер за текстилната индустрија, со што ќе помогне во обведување нови и нови вештини за ините вработени во една од најзначајните индустријски гранки во Северна Македонија. Машинскиот факултет изразувам голема благодарност до регионалниот фонд за предизвици кој ја одобри нашата проектна апликација. За нас соработката со стопанството е приоритет, а развојот на вештини и компетенции како кај нашите студенти, така и кај партнерите од индустријата во насока на доквалификација и напредување на знаењата е основа за создавање на по-конкурентно македонско стопанство. Развиваме три програми за кои ќе добиеме соодветна опрема и тоа контролор на производствен процес согласно потребите на Lean Industry 4.0, каде се предвидени различни модули за симулација на современи производствени процеси. Тука зборуваме за кобот, системи за контрола на квалитет, паметни складишни системи, виртуелна реалност и слично. За програмата оператор на компјутерско управувани машини за обработка на метал предвидени се три машини, тоа CNC глодолка, CNC струк и CNC ласер. Додека за третата програма, оператор и одржувач на современи машини за инекционо обризгување, е вклучена машина за прецизно инекционо обризгање и калапи за алат. Почитувани, како директор на Средното електротехничко училиште на град Скопје Михајло Пупин, сакам да се заблагодарам на Регионален челендж фонд за добиениот грант. Сакам да се заблагодарам и на нашите партнери, РАДЕ КОНЧАР-КОНТАКТОРИ и РЕЛЕИ, МАКСТИЛ и ЛИБЕРТИ. Се надевам на успешна соработка со сите вас. Благодарам. Projekti Mosu Largoni, financohet nga fondi e rajonalis fideve dhe si not të forsoj rëndësina arsimit profesional dhe trenimit në tregun e punës, në përmet financimit e investimeve në paisje dhe infrastruktur, por oferuesit të trenimit të përshirë në përpëntarit e trenimit bashkëpunues me kompanit partnere. Partnere të shkollëson në këtë projekt janë, LEAR, MN Laboratori, Frigoteknika, si dhe Komune Gosivarit. Машините и опремата што ќе се набават во училиштето ќе обезбедат услови за практични вежби, многу слични на она што постои во компаниите. Со планираните обуки, наставниците и учениците ќе се запознаат со современите текови во економијата и технологијата. Ќе бидат учесници и реализатори на предавања, вежби и настани кои не се предвидени со наставната програма. Новите процедури и практики кои ќе се воведат во овој проект ќе овозможат
теоретската настава и вежбите целосно да се синхронизират со начинот на работата во компаниите. Со добивањето на грантот од РЦФ фундацијата, во нашето училиште ќе се подобрат капацитетите и инфраструктурата за да може учениците да реализираат висококвалитетна практична работа во рамките на училиштето, а и во компаниите. Со овој проект ќе ја подобриме инфраструктурата со догредба на два спрата, во која ќе бидат сместени работилница и учебница со CNC машини и компјутери со софтверска подршка за потребите на машинската струка. За земјоделската струка ќе направиме доопремување на капацитетите со нов модернизиран трактор, со шара, автоматизирани делови за производство на сок, автоматизирани машини за производство на култури кои што ги одгледуваме во училиштето. Тука се и нашите ученици со посебни образовни потреби, за кои што ќе набавиме опрема автоматска и полуавтоматска, за да може и ние да ги подготвиме за пазарот на трудот и за нивната иднина. За предизвици, во нашето училиште значително ќе се зголеми квалитетот на практичната настава и наставните програми во стручното образование. За нас овој проект е многу значаен, бидејќи преку современување на кабинетите и зголемениот обем на часови по практична настава во компаниите, учениците праксата ќе ја реализираат во реални услови, ќе развијат работни вештини и компетенции кои во иднина ќе им овозможат да бидат конкурентни на пазарот на трудот. Клучните инвестиции планирани во проектот се изградба на еколошки енергетско одржлив тренинг центар со најмодерна автомобилска опрема за реализација на практичната настава од машинската струка, опремени канцеларии со компјутери и софтвери за економската струка, како и HACCP систем и опрема во кабинетите по готворство и послужување од угостителско-туристичката струка.